Еве, денес се собравме на завршна пресконференција на проектот „Ќе ходиме напред“, реализиран од Здружение „Надеж“. Овој проект се спроведува со финансирање од Европската Унија преку програмата за транспарентност и отчетност на граѓански организации и се спроведува од страна на Македонски центар за меѓународна соработка, Балканска мрежа за развој на граѓанско општество и Центарот за информирање и соработка на развој на граѓански организации од Словенија. Буџетот на овој проект е 242 230 денари и се спроведува во временска рамка од 5 месеци. Со проектот направивме неколку обуки за да ги подигнеме внатрешните капацитети на нашето здружение. Една од обуките беше финансиска писменост и отчетност на здружението. Друга обука беше поголема видливост во интернет секторот на здружението. И трета обука е обука за организациска структура на самото здружение, со што здружението ќе се подигне на едно повисоко ниво.